Ново возило за собирање комунален отпад доби Општина Карбинци со помош на донација од Швајцарската амбасада и Министерството за локална самоуправа. Општината учествува со 30% од вкупниот износ на возилото. Со истото ќе се подобри работата на јавното предпријатие Плачковица, а сметот ќе се собира и во подплачковичките села, каде не беше пракса досега. Возилото е набавено преку проектот за зајакнување на општинските совети, преку кој се даваат 100 милиони евра за инфраструктурни капитални проекти во општините. Проект кој што во многу им помага на општините во нивниот развој, во нивната обука на своите кадри, во обуката на советниците кои што се функционираат во рамките на Советот на општините. Во зголемување на транспарентноста би сакал да споделам, Општина Карбинци оваа година нивото на транспарентност го зголеми за 35% благодарение на токму овој проект. И во рамките на овој проект, во соработка со граѓаните, преко еден инклузивен процес, се отвори потребата од набавка на ова возило, кое што исто така во рамките на овој проект се набави. Ние како Министерство за локална самоуправа и во иднина, заедно со нашите странски донатори, ќе продолжиме да работиме на раст и развој на локалните самоуправи. Практично и како влада сме насочени кон... Со обезбедување јавни услуги за граѓаните, како и транспарентност и отчетност кон нив, се подобрува демократијата која според амбасадорката на Швајцарија започнува од локалните самоуправи. Може. Океј. So first I would like to say that ние сметаме дека демократијата започнува на локално ниво, каде што граѓаните работат, соработуваат со локалните власти и токму е тоа што овој проект го постигнува, односно интересите на граѓаните се земаат во предвид во носењето на одлуките од страна на општината, а во исто време овој проект и помага на општината во градењето на нејзините капацитети за подобро да ги слушне потребите на граѓаните, но во исто време им помага подобро да го изградат, да го развијат буџетот на општината и да обезбедат услуги за граѓаните. И токму целта на овој проект е поврзување на локалната самоуправа со граѓаните. Проектот е поддржан од страна на UNDP, чиј представник истакна дека истата продолжува и во наредниот период. Исто така обезбедена обука и за населението, и за советниците, за утврдување на приоритетите на општините. Тука се секако и форумите во заедницата. Вредноста на целото возило за собирање отпад е 4 милиони 900 илјади денари.